Од годинава се отвара нова студиска програма по класично сликарство на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Програмата во овие уписни рокови ќе ги запише и првите студенти. Денеска сакам да ви известам дека Универзитетот Гоце Делчев, покрај другите 50-60 студиски програми кои што ги има во својот состав, ја објавува и новата студиска програма по класично сликарство, за која што прилика денеска и со нас уметникот од Русија Игор Егоров, кој што ќе учествува во оваа студиска програма. Оваа студиска програма предвидено е да функционира во Штип за почеток и да се наоѓа во просториите на старата градинка позади школото Ванчо Прке. Тој објект ќе се реновира во следните неколку месеци и таму ќе биде, значи, таа студиска програма. До сега има некаде околу десетина студенти пријавени, заинтересирани, и очекуваме да има 10 до 20 студенти кои што ќе учествуваат во оваа студиска програма. Значи, ова е за прв пат при Универзитетот Гоце Делчев, а се надевам дека и во Република Македонија таков пристап на оваа дисциплина во уметноста. Исто така сакам да ве известам дека од овој семестар започнуваат двојца ликовни уметници кои што ќе учествуваат во студиската програма, кои се од Русија, а веќе се предвидени во понатамошните семестри, значи вториот, третиот, четвртиот и понатака, значи до крајот на оваа студиска програма, да се вклучат уште неколку професори кои што ќе дојдат од Русија, со тоа што ќе се даде една цела содржина и душа на оваа студиска програма. За потребите на оваа студиска програма се донесени професори од Русија, кои се еминентни уметници и предавачи кои досега имаат предавано на неколку светски универзитети. Професорот Игор Егоров од Москва со задоволство се одзвал на поканата од УГД. Добрый день. Меня зовут Игорь Егоров. Значи, Игор Егоров ќе предава на нашиот универзитет, ќе предава на нашиот универзитет во Штип на програмата за класично сликарство. Ќе предавам живопис, тоест сликарство и цртеж. Ќе се изучуваат, се разбира, и другите предмети кои што се нужни за универзитетот, тоест за таа конкретна програма. И се надевам дека ќе има студенти и во оваа прилика ги поканувам луѓето да се запишат на оваа програма. Университет, на занятия, вот, и очень рады вас будем видеть. Преподавал также в России. Значи, роден сум во Питер, живеам во Москва, 39 години, по професија сум сликар, предавав во Русија, како и во Кина. Е, во оваа прилика и во Македонија, со радост ја прифатив и се одзвав на поканата. На оваа студиска програма планирано е да се запишат околу 25 студенти. Досега интересот е задоволителен.